Во добри и во лоши времења, малку нешта ја задржуваат вредноста како златото. Во Индија, најголемиот конзумент на злато во светот, увозот на овој драгоцен метал пораснал речиси за 8 пати во првите 3 месеци на годинава. Само наречената љубителка на злато, Прати Маравал, вели дека знае зошто. Добра и безбедна инвестиција во вакво време. Читам вестници и знам дека наместо да ги вложувате парите со мал интерес, што е 5-6%, подобро е да имате злато. Економистите велат дека цената на златото расте заради стравот од инфлација и финансиската нестабилност во светот. Томас Гајслер нашол начин како да профитира од побарувачката на злато. Минатата недела, овој германски иноватор го представи својот нов изум – машина за автоматско издавање на злато. Машината работи едноставно. Ставате готовина, подоцна и кредитна картичка. И земате злато. Гајслер го избрал Абу Даби за представување на машината, зашто Емиратите, вели, имаат богаташка атмосфера. Абу Даби е во растеж, со стабилна политика, растечка економија, познат е како златен град. Купувачите за одредена цена може да купат златни прачки што тежат до 10 грама или златни монети со нарачен дизайн. Но со цената на златото, што постојано се менува, Гајслер ги уверува муштериите дека неговата цена секогаш ќе биде веродостојна, но дека една цена ќе се држи барем 10 минути за муштеријата да може да ја заврши трансакцијата и продуктот да го земе по исправна цена. Вакви златни киосци Гајслер планира да постави на повеќе места, откако идејата ќе се фати.